Општина Центар го воведе географскиот информациски систем и од воведувањето услугата е достапна и корисна за сите заинтересирани кои сакаат да се информираат за урбанистичкото планирање на Општина Центар. ГИС порталот на Општина Центар ги содржи сите важечки детални урбанистички планови и овозможува графички преглед и пребарување на просторните податоци. Покрај деталните урбанистички планови, градежните и катастарските парцели, постои можност за пребарување по слоеви на градежни и катастарски парцели. Во зависност од потребата, слоевите може да се вклучуваат или исклучуваат. Со ГИС порталот се овозможува детален преглед на деталните урбанистички планови, намената на градежните парцели, површината за градење, катноста, процентот на изграденост, изработувачот на планот, година на донесување, но и можност за нивно преземање. Со примена на ГИС порталот се олеснува пристапот до податоци на граѓаните, а воедно се заштедува и времето потребно да се дојде до потребна информација со која располага оваа технологија. За поголема транспарентност пред граѓаните, општината работи на надградување на ГИС порталот со податоци за урбана опрема, улично осветлување, канти, клупи, шахти и слично, со што ќе се овозможат поголеми и подобри услуги, подобрена и побрза комуникација со граѓаните, но и поголема ефикасност во работењето на службите на општината, велат од Општина Центар.